Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден, во координација со Турската служба за борба против дрога, реализираше меѓународна операција под оперативно име Босфор за откривање и пресекување на меѓународен канал за недозволена трговија со наркотична дрога хероин од Блискиот Исток кон западноевропските земји. Во акцијата, организирана од страна на Единицата за борба против недозволена трговија со дрога и оружје при Одделот за организиран криминал, беа запленети околу 9 килограми и 330 грама чист хероин, кој може да го видите овде изложен, а поради основано сомнение дека сторителите сториле кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори, и тие беа приведени, значи, две лица на возраст од 21 и 34 години, двете лица се од Скопје.